Продолжуваме со реализација на инфраструктурните проекти кои што се предуслов за подобрување на квалитетот на животот на нашите сограѓани. Во изминатиот период, во изминатите денови, заедно со јавното комунално претпријатие Брегалница, согласно со годишната програма за работа, барањата и потребите на граѓаните, работиме на изградба на фекална канализација во делови од населени места каде што досега тоа со години не беше изградено. Во село Габрово градиме крак на фекалната канализација во должина од 250 метри. Со изградбата на овој крак од фекална канализација трајно ќе се реши проблемот со отпадните води на околу 25 семејства, а исто така со изградбата на овој крак ќе го заокружиме и целиот систем на фекална канализација во село Габрово. Оваа инвестиција е и во насока на зачувување на животната средина и зачувување на здравјето на нашите сограѓани. Пред неколку дена исто така завршивме со иста таква интервенција во село Ѕвегор, каде што изградивме крак на фекална канализација во должина од 150 метри и во тоа село трајно проблемот со отпадните води се реши за околу 15 семејства и таму го заокруживме целиот систем на фекална канализација. Во оваа прилика сакам да најавам дека ќе градиме фекални канализации на влезот од Делчево за потребата на ново изградени стопански субјекти, на потегот во Таушанско маало и во населбата Втори реон, така наречен Пустевски андак долу. Сите овие интервенции кои што ги правиме, инвестиции ги правиме како влог во инфраструктурата, а исто тој влог значи подобрување на условите за живот, квалитетот на живот на нашите сограѓани и во таа насока ќе продолжиме и понатаму да работиме.